Месо, јајца, благо, скромна празнична трпеза за Велигден, оти толку дозволуваат финансиските средства. Граѓаните во Штип се подготвуваат за празничниот ручек за големиот христијански празник Велигден. Велат, трпезата ќе биде скромна. Јагнешко ретко некој купил. Повеќето од анкетираните граѓани велат за празникот ќе подготват свинско месо, оти е поевтино. Купивме јајца, се што треба, кориза, баклава, купи си. Што треба друго? Се. Па јагне требало, ама немаме пари ние за јагне. Така. Ево да ви кажам, ако вака скромно, испод 3000-ки не. Тука, ако се ево, 4 кило месо сум земал, да повикам децата и толку ќе биде. Јагнешко или свинско? Свинско, бе, јагнешко не може да доеме, не да. Скапо е. Свинско бутче и плешка. Добро, ама многу е скапо. Се е скапија голема. Не можеш ништо да купиш. Ако имаш во џепо, добро, ако немаш, нема ништо. Џабе. Јагне, јаре, ама нема тоа душо. Оти, скапо ли е? Скапо и мали пензии. Јајца купивте ли? Не, така, ако ми донесат, може. Имам пријатели. Донесат ми дека една гајбичка и готово. Во недела семејството се собира на празничен ручек. Анкетираните штипјани согласни дека ова како адет останало да се практикува уште од давнешно време. Децата одат на ручек кај родителите, помладите кај повозрасните. Децидни се дека не е важно што ќе се најде на празничната трпеза. Важно е дека целото семејство се собира околу неа. Доаѓаат, доаѓаат кај нас, доаѓаат. Ќерки, зетовци, внука. Лекови скапи, апчината многу скапа. Значи празничен ручек. Да. Ама нема да отераме у недела, ќе отераме у понеделник. Баш ќе го терат. У недела се на свадба младите. Ќерката и зетот. Не може така да биде, мора да нешто да ставиш. Дошол ти човек у куќа. Мора да му дадеш нешто. Тоа е. Велигден е еден од најголемите христијански празници, празник на Христовото воскресение. Тоа е празник кој менува дата, но секоја година се празнува на достоинствен начин.